да земат 5 милиона средства, од кои најмалку два чисти пари, се да исплатат со 3 милиона реагенци и вработени се, профит, 2 милиона евра, колку што институтот кај што ја работа му е буџетот годишен да направи сите прегледи, тоа беа 2 милиона негде во септември, сега уште повеќе, на вистина не, не јасна. Тоа нека објаснат тие зашто го дозволуват, јас не би го дозволил. Значи, тука трябваше да работат за цена 1850, од почеток за сите реална цена и да биде бесплатно и ќе си работеа како што работат крвни слики, овие приватни лаборатории, ќе работеа и тоа. И ќе си има и профит. Не мораше да оди на 6000, 12000 и не знам што, а втора работа се случи... Зборите во однос на тестовите? Да, се случи да јавна установа, Институт за јавно здравје, работи тестови за пари. Што е абсолютно против закон. Па, веројатно има некој интерес да тоа се дозволи. Не знам зашто би се дозволило инако да... Не им дозволите да работат со баснословни цени, да викате дека тоа нивна работа. Нивна работа е за... лична болест на некој човек кога се лекува да избере кај се лекува. Ова е епидемија, пандемија, ова е обшта работа. Значи, не може да се дозволи некој да работи со тие цени во време на пандемија, ако се знае набавната цена колку е.